никој никогаш не оспорил право да напише тестамент на јазикот што го знае. Тоа е универзално право. Во Македонија да живее некој од Афганистан, он ќе си го напише на афганистански јазик тестаментот и никогаш тоа не било спор. Во оваа ситуација не се однесува на кој јазик вие ќе го напишете тестаментот. Дај Боже ја да го знаев албанскиот, кој вие што го знаете македонскиот. Ама вие ги знаете работите, мене, значи, како да ви кажам, помалку ме нервирате, помалку сте симпатичен, пошто знам дека ги знаете работите, а тука маневрирате и манипулирате и овие луѓе во СДС што као не ги знаат работите, сега се фанавме за јадица, најдовме како ќе се правдаме со тестаментот. Тестаментот никогаш вам не би било проблем да го напишете на албански јазик, нити на вашиот татко, нити на никој друг, на било кој јазик друг во Македонија. Ме разбирате? Дури на јазик кој што не е напишан во Уставот на Република Македонија може да си го напишете тестамент. И не станува збор за тоа, станува збор на кој јазик нотарот ќе води својата евиденција, ќе ги води своите постапки. Формалниот јазик за спроведување на постапката, што е различно од вашето право. Истото го правите со судските одлуки. Денеска, секој албанец во Република Македонија може да добие превод на судска одлука на албански јазик. Секој. И тоа никој не го спори. Но, вие со овој закон што правите? Сега нема да се добива превод на албански јазик, ќе се добиваат две одлуки, една на македонски, една на албански. И реков, знаете колку пати намерно и ненамерно ќе се греши преводот? Односно, двете одлуки нема да бидат еквивалентни, зашто не можат да бидат еквивалентни, нема два еквивалентни јазици. И сега вие тука маневрирате со полуинформации, неточни информации за колешкиве од СДСМ кои што се докторки, економистки или било кој, да се успокојат дека не прават ништо лошо. Кажете им кој што е. Прават лошо ако го гласаат законот. Немојте вака сега, ај Софино. Не е работа Софино. За ова треба да има јавна дебата, господине Талат Джафери. Вие сте најодговорен. Да прекинете оваа седница и за утре да закажете јавна дебата со професори да ги кажат работите кој што е. Тоа го одлучува собранието. Дали е добро или не е добро, не е битно. Да ја тргнеме квалитативната квалификација. Дали нешто е добро или не е добро, не навлегува. Но да ги кажеме работиве како се, да знаат луѓево дека ќе има дупли правен систем во држава, дека држава во формално правна смисла ќе ни функционира како поделена држава. Два правни системи ќе има. Тоа треба да се знае. Дали е добро или не е добро ќе кажат граѓаните. Благодарам.